Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Во тек е пријавувањето на болни и изнемоштени лица кои треба да гласаат ден претходно на престојните парламентарни и претседателски избори. Активностите на политичките партии продолжуваат на терен, бараат поддршка од граѓаните. Преку игра и драматизација во детските градинки во Штип се одбележа неделата на имунизацијата. Докторката децидна дека нема потреба од страв кај најмалите. Краставицата за 1 мај ќе биде луксуз. Ако во петокот на пазарот се продаваше за цена од 50 денари за килограм, денеска достигна рекордни 90 денари за килограм. Со пригодна манифестација осветен и подигнат новиот крст во Зрновци. Крстот има височина од 18,5 метри, а ширината на краците изнесува 14 метри. Донација е од семејството Гоцеви. Со вестите почнуваме веднаш. Останете со нас.